почитувани представници на медиумите, почитуван градоначелник на општина Радовиш, почитуван директор на јавното предпријатие Македонија пат, почитуван пратеник од општина Радовиш, почитувани присутни од општинската администрација. Драго ми е што денеска сум присутен овде во општина Радовиш, каде што стваривме и средба со градоначалникот на општината и со општинската администрација. На средбата разговаравме за инфраструктурните проекти што ги реализираме заедно, за развојот на општината, за потребите на граѓаните и за се она што централната влада може да помогне на општина Радовиш со цел уште посилен и посериозен економски раст и развој на општината. Општина Радовиш е на мапата на инвестициони вложувања што ги реализира оваа влада, за што може да посведочат бројните инфраструктурни проекти што ги работиме заедно со локалната власт и со кои заеднички придонесуваме за подобрување на животот на граѓаните. Јас можам да кажам дека како никогаш досега вложуваме во изградба и рехабилитација на нови патни правци во овој регион. Наш врвен приоритет се безбедноста и модернизацијата на патиштата за полесно поврзување на населените места. Морам да потенцирам дека во Радовиш во моментот се работи на еден од најзначајните инфраструктурни објекти во целата држава. Тоа е изградбата на експресниот пат Штип-Радовиш и сите ние и за сите нас кои што потекнуваме од овој регион. На почетокот на овој месец знаете дека ја пуштивме првата делница од овој експресен пат од долната клучка на Штип до Бучим во должина од 23,5 километри, а од тука сакам и јавно да истакнам дека делницата од Бучим до Радовиш ќе биде пуштена кон крајот на месец август или почеток на месец септември, со што ќе биде целосно готова и ќе биде ставена во функција. Дополнително би сакал да најавам дека преку јавното предпријатие за државни патишта кон крајот на годината ќе започнеме и со проектирање на експресниот пат од Струмица до граничниот премин со Бугарија, со што ќе создадеме подобри услови за брза патна врска од Штип преку Радовиш до Струмица и до граничниот премин со Бугарија. Тоа е приоритет на владата, преку модерни и безбедни патишта да обезбедиме регионално поврзување помеѓу сите држави од нашиот регион, а тоа гарантира подобар и поквалитетен живот на сите граѓани. Покажуваме дека исто така се грижиме и за развојот на општините и за развојот на урбаното живење. Денеска сме овде да го објавиме завршувањето на овој патен правец до Плачковица, со асфалтирањето на последната делница од околу 5 километри. Практично завршуваме со асфалтирање на целиот патен правец од Радовиш до Плачковица од 19,5 километри, со кој реализиравме инвестиција од над 1 милион евра. Со тоа возможуваме континуиран развој на планинскиот туризам во целиот регион. Овој проект е од огромно значење за сите граѓани на општината, но и за целата држава кои ги посетуваат природните убавини на Плачковица. Денешната посета ја искористив исто така и за да подпишеме договор за рехабилитација на локалниот пат, кој ги поврзува населените места Парналија и Супурге. Инвестицијата е во вредност од 20 милиони денари, а средствата се обезбедени од владата преку Министерството за транспорт и врски. Исто така би сакал да истакнам дека општина Радовиш ги искористи сите средства од КФВ банката во висина од околу 860.000 евра, со што беше изградена водоводна мрежа во високите делови од градот. И сакам исто така да ја искористам приликата и да упатам честитки за посветеноста и за работата на општината и на сите политички чинители во развојот на општина Радовиш. Генерално би сакал да истакнам исто така дека работиме во сите општини на равномерниот регионален развој, придонесуваме за поквалитетен живот во урбаните и во руралните средини во нашите општини. Така ќе продолжиме во иднина, во тесна комуникација помеѓу централната и локалната власт и ви уверувам сите дека ќе донесеме подобар живот за граѓаните преку најважните капитални проекти кои што значат живот за граѓаните во нашите општини и во нашите градови. Благодарам. Ми представува голема чест да го поздравам присуството на министерот за транспорт и врски, на директорот на Македонија пат,
и да им кажам дека општина Радовиш се гордее со овие изградби. Само сакам да напоменам дека од преку Министерството за транспорт и врски, овие се владини средства и преку јавното претпријатие за државни патишта, преку Македонија пат и Жикол, имаме изградено 12 и 15 и 19,5, значи имаме изградено 31,5 километар. И со тие финансиски средства што располагам јас, овој пат што го гледаме, кој е изграден 2019 година, 2020-2021 се во висина од 102 милиони денари и ова представува голема придобивка за радовишани и оние кои сакаат да го видат планинскиот туризам. Значи, нашата планина Плачковица е одлична за гости и за радовишани, а јас се надевам дека во блиска иднина нашата планина ќе биде споена со општина Карбинци и општина Штип, што ќе представува уште еден дополнителен стимул за заживување на туризмот во нашата убава планина Плачковица. Посебно сакам да истакнам дека заедно со мојот тим од општината добивме, одработивме од мојата програма 90% плюс. Тоа значи дека сите институции преку владата ни помогнаа многу. И ако кажеме дека преку ЈПДП колку добивме, дека ние добивме исто така дополнителни средства во висина од 900.000 евра. Пред малку министерот кажа дека се гради пат Парналија-Супурге. Потоа за кружното движење исто така кажавме дека ако го споиме патот па Супурге Коџалија, тоа значи кружно движење и овие неколку турски села нема да зависат од влегување во Радовиш. Јас сум горд и особено можам да кажам дека владата со министерствата не поддржаа многу, можеби имавме среќа. Мислам дека и лобирањето сепак донесе резултат и јас наискрено можам повторно да се заблагодарам на Македонија пат која прекрасно, квалитетно ја изведе оваа делница од 19,5 километри. И јас се надевам дека нашата општина веќе заличува и ќе се трудиме и во иднина заедно со владата и министерствата да успееме уште повеќе за нашиот град Радовиш. Ако само ви кажам дека овој пат е граден 1978 година, тоа значи скоро 43 години, после 43 години е целосно рехабилитиран квалитетно, бидејќи не е само да го изгребиш, туку нивелација да се направи претходно и потоа целосно да се асфалтира. На крајот, уште еден голем поздрав до нашите гости, до медиумите, до моите соработници од општината и од нашата политичка партија СДС, напред да одиме и свесно да треба да разбереме дека слугата прави све. И јас апелирам дека треба посложно да одиме. Добро е тоа што го направиме, не значи дека треба овде да застанеме. Ние нема да застанеме, бидејќи во моментот работиме на некои 6-7 позиции. Некои мали работи веќе граѓаните дознаа и не ги на некој начин и известно не ги пуштаме на социјалните мрежи. Така да јас сум задоволен и уште еднаш голема благодарност до сите. Почитуван градоначалник, пратеник, јавното претпријатие Македонија пат пред недела дена го заврши успешно последниот дел од асфалтирањето на патниот правец Плачковица Радовиш во должина од 5 км 200, ширина 5 метри, така да комплетно е завршена и последната фаза од овој значаен патен правец, како што спомна и градоначалникот и министер Башварски, за туризмот и за граѓаните на општина Радовиш. Македонија пат во 3 фази, како што кажавме, го асфалтираше овој патен правец во вредност од околу 100 милиони денари,
Вкупно во километри, тоа значи негде 19 километри и 200. Македонија пат во моментот е присутна низ целата Република Северна Македонија. Асфалтираме веќе активно неколку патни правци. Се со цел да граѓаните и нашите гастарбајтери, да кажем, од ширум Евро, кои се вратат да добијат се поквалитетни патишта, подобри услуги и подобри услови на низ патните правци на Република Северна Македонија. Благодарам.